гостено фрсхенд видео на телефон и МК. Овој пат ќе ви го представим на новиот смартфон Samsung Galaxy A51. Бидот еден во неговото име не е случајно додаден, бидејќи практично во сите негови категории и елементи има нешто додадено повеќе во поглед на неговиот претходник Samsung Galaxy A50. Да почнеме со екранот. Станува збор за дијагоналот 6,5 инчи со супер AMOLED технологија и Full HD Plus резолуција, што значи за нијанса подобно во поглед на неговиот претходник. Смартфонот работи со 8 јадра, Exynos 9611 процесор, кој што е најнов во оваа класа на Samsung, обезбедува сосема солидни перформанси за средната класа. Например, може многу лесно да снимате видеа, да ги споделувате на социјалните мрежи, да правите селфи слики, да ги поставувате на Instagram, како и да сурфате на интернет. Овој смартфон усетаме дека е многу соодветен за помладата генерација со оглед на неговата пристапна цена до околу 350 евра, односно речиси половина од оние многу поскапи премиум модели, кои што се наменети за премиум корисници и професионалци, па така со овој модел би имале многу солидно решение. Главната камера поставена на задната страна има 4 сензори, од кои примарниот е Quad Bias со 48 мегапиксели, еден сензор за ултраширока камера, како и еден сензор за макрофотографии со 5 мегапиксели. Четвртиот сензор е поставен за одредување на длабочина на сликата и одредување на оние ефекти со фокусот во преден и заден план. Исто така, овој смартфон може се пофали со многу интересен дизајн. На задната страна има две линии кои што формираат еден X и доколку го поместувате од различни агли на светлина ќе добиете еден ефект на виножито и многу убав прилив на бој. Samsung Galaxy A51 може да го најдете во понудите на македонските телеком оператори по цена од околу 350 евра. Секако може да најдете и попусти во различните постпејд понуди со вклучување на договор. Ние сметаме дека овој смартфон ќе биде идеален за помладата генерација, за оние кои што сакаат да го купат по сериозен смартфон, особено поради квалитетот на камерата и дисплејот, споредено со конкурентиот на оваа класа. Може да се каже дека токму овие категории му даваат блага преност. Секако цените се тука некаде, но со вложување во овој смартфон практично би го добиле брендот на Samsung, кој гарантира одреден вид на квалитет на долг рок. Останете на телефон и МК и понатаму, ќе ви ги представиме сите детали за Samsung Galaxy A51 во деталната рецензија. Исто така гледајте на YouTube и на социјалните мрежи.